Политичките партии во октомври ќе почна трката за градоначалничко место, но еден од најголемите проблеми кои треба да се реши во општина Чаер е проблемот со дивоградбите. Такви се речи си 10.000 објекти, вклучувајќи ги и надградбите и проширувањата. Бујар Османија Дуј вели дека разговараат со граѓаните и подготвуваат план програма со која ќе се представат во општините, но не истакна како ќе го решат проблемот со дивоградбите во оваа општина. Nuk jam kompetent flas në këtë drejtim, as i zëvendës kryeministër, as i zëvendës si partijës, mendoj që informacionet do të mirëni në komunë, por edhe në sekretariatet adekuatet të cilët bëjmë përgatitje për plan programin e partijës për zgjedhjet lokale. Движењето БСЕ ја подготвува програмата за локалните избори, но и од оваа партија не добивме по конкретни информации за нивните планови во Општина Чаир. Sa i përket planeve dhe programit zgjedhor lokal, opinioni do tjetë i një informuar me ko dhe përket do i njoftojme me vanë. Ставот на СДСМ е дека се уште не започнале со разговори околу локалните избори и немаат што да изјават. Од РДПА, ДПА и ВМРО-ДПМН не дадоа никаков одговор. Секретарот на Општина Чаер, Рами Кереми, рече дека законот за подготовка на елаборатите е завршен во 2016 година, а околу 3000 граѓани не успеале да аплицираат во определениот рок. Еден од објектите што е изграден без дозвола е и трикратната куќа спроти Американската амбасада, за која се зборува во една од бомбите, а за која СЈО покрена истражна постапка.